Постои уште едно битно правило кога зборуваме за авторитарни и диктаторски режими, а тоа е секогаш кога има проблем дома, а реално режимот на Путин ќе почне да се соочува со уште поголеми проблеми, тоа е да се измисли на дворешен непријател. Добро, тоа е класична рецепт на сите популисти. Со какви проблеми е изложен дома? Па, од оно што го видовме и покрај тоа што вршат голема репресија врз граѓанското општество, врз новинарите, врз опозицијата и врз сите оние кои што се критички настроени кон Путин, во овие моменти исто така видовме и голем дел на истакнати руси кои што не оправдуваат оваа војна агресија и кои што се спротивствуваат. Ја прашувам кој е проблемот на Путин на домашно негово тло? Проблемите се од широк спектар. И како може да има просперитет и напредок и прогрес за сите граѓани во општеството, кога од диктаторски и авторитарен режим полза имаат само многу мала група на луѓе кои што се околу него. Добро, на крај само уште да